Планинарскиот клуб Козјак од Куманово 2017 година започнува со упис на млади планинари и со млада планинарска школа за млади од 7 до 14 години. По повод одбележување на 11 декември, Светски ден на планината, ЗСП Козјак додели благодарници за најдобар планинар на годината и за особен придонес во развој на планинарството. За најдобар планинар е избран Бобан Антевски, од женска категорија е избрана Жаклина Антевска. Тие во 2016 година ги имаат поминато сите врвови со над 2000 метри надморска височина. Идните планинари или ученици имаат настава тука во Куманово како општ поим за планинарење, бидејќи знаеме дека планинарењето е дружење помеѓу човекот и планината, и како поминуваат теоретска настава, потоа ги носиме еднаш месечно на планина, прв пат идат на еднодневно, потоа на дводневно запознавање со планината, со планинарските домови, грижа за планинарските објекти, растителни, животински свет, како што ние сме учеле од постарите, така ние пренесуваме на помладите генерации. За 2017 година Планинарскиот клуб Козјак повеќе акцент ќе стави на младите планинари, со цел што повеќе да бидат запознаени со планинарството. Овие планинари на година им е план да ги поминат сите врвови во поранешна Југославија, што се над 2000 метри надморска височина, и нормално тие двата дома кои располагаме во општина Старо Нагорични, планинарски дом Длабочица и планинарски дом Караула во село Длабочица, да бидат почесто отворени и да имаат нашата јавност поблиску да дојде до нив, нашите граѓани, бидејќи какво време живееме со турбо работа, нервоза, стресови, на луѓето им е потребно да се движат, бар еднаш месечно да излезат и да видат што нуди самата планина Козјак, бидејќи многу луѓе од Куманово сѐ уште немаат отидено до Длабочица или до нашите планинарски домови. Чланарината изнесува 350 денари за возрасни со вклучено осигурување и 150 денари за млади планинари од 7 до 14 години. Сите заинтересирани може да се пријават во клубот на војни инвалиди секој вторник од 19 часот.